Кочани се подготвува за Денови на оризот. Традиционалната манифестација годинава ќе се одржи по 26-ти пат, а домаќин ќе биде градот Кочани. Подготовките за овој настан течат во текот на целата година, но денес на иста маса седнаа Одборот за организација и Комисијата за култура да ги дефинираат активностите и терминот. Дефинитивно заклучивме, главната манифестација се одржува крајот на септември, значи од 26-ти и првиот ден во октомври, значи 26 септември до 1 октомври, ова во текот на оваа седмица. Оваа година ќе биде скратена за неколку дена оваа манифестација, ќе се одржи од вторник до недела, константно е, значи, во недела завршниот дел. Вообичаено во рамки на манифестацијата ќе се избере жетварска убавица, а обичајот за жнејување ќе се одржи на Кочанско поле. Ќе ја повториме локацијата која што имавме минатата година, значи ќе биде домаќин градот Кочани, заради тоа што сметаме дека сепак Кочани е центарот на случувањата во тој период и имаме доста активности кои што ќе бидат оперативно дадени и кои што ќе бидат исфинализирани во текот на наредниот месец. Меѓународниот фолклорен фестивал пак ќе се одржи во Паркот на Револуцијата, а планирани се и низа концерти во трговскиот центар.